Ево зошто после секоја одлука се чувствуваш несигурно. Ќе донесеш одлука и после неколку минути почнува: Дали згрешив? Можеби требаше да направам нешто поинаку. Што ќе кажат другите? И сето тоа во круг. Проблемот не е во одлуката, туку во тоа што не веруваш во себе. Ако си растела со порака дека не смееш да згрешиш, дека не си доволно добра и дека секогаш треба да бидеш исправна, нормално е денес да не веруваш во себе и во своите одлуки. Твојот мозок не бара најдобра опција, туку постојано се плаши да не направиш грешка, да не бидеш критикувана и да не испаднеш недоволно добра. Затоа ниту една одлука не ти изгледа доволно добра. Но сигурноста не доаѓа со вистинска одлука, туку со тоа да веруваш дека што и да одлучиш ќе биде во ред. И се додека не го изградиш тоа, секоја одлука ќе биде стрес, а не избор. На мојот профил зборувам за емоции, потсвесни образци и како да донесеш одлука, па запрати го овој профил ако сакаш да научиш како да веруваш во себе.